Дали знаете што значи кога велиме мечка се жени? Кога грее сонце и истовремено врне дожд, велиме дека мечка се жени. Дали е ова поврзано со некоја бајка или басна? Зошто токму мечка и женитба во оваа изрека кај нас македонците? Слични крилатици има и кај околните, но и многу други народи. Бугарите исто велат мечка се жени, хрватите велат монаси се жената, грците старица се мажи, а на португалски е вдовица. Натаму во Ерменија волците се жената или кокошките, во арапскиот свет стаорците, во Јапонија лисиците се мажат, народот Зулу вели мајмуните се женат, во Јужна Африка имаат еквивалент за чакалите, а во Уганда за леопардите. По правило, овој израз се слуша насекаде ширум целиот свет. Освен бракот меѓу диви зверови, друг лик е ѓаволот или некој друг напасник. Природната, но несекојдневна појава на сонце и дожд насекаде се поврзува со некаков необичен спој. Дождот е дожд, а сонцето негова спротивност. Значи, кога небото е ведро, на него не се очекуваат облаци, а кога и двете се присутни, се обликува врска која што некако за луѓето нема смисла. Тоа било необично и во древноста, па нашите предци ќе речеле дека тука, например, некои надприродни демонски сили ги замешале своите прсти, а свадбата е символ на поврзување. Мечката е посебна за нас на Балканот, а особено во словенскиот свет. Таа, например, е присутна и во рускиот фолклор, но не само таму. И таа е ѕвер, но подсетува на човек. Повеќето други ѕверови од овие крилатици не можат да стојат на задните нозе. Значи, кога животното треба да личи на човекот, мечката е некако многу блиска асоциација. Мечката е логичен избор, но нагласката тука сепак е на свадбата како необичен спој. Нетипичното спојување на дожд и сонце во човековиот ум од дамнешни времења води до некарактеристични необични свадбени алузии.